Септември е најдобриот извозен месец од тир зоните во последните две години, изјави денес директорот Јован Деспотовски. Споменам само дека месец септември 2022 година по обем на извоз веќе достигнува половина милијарда евра, односно месец септември 2022 година најдобриот месец досега во зоните од аспект на извозот и од аспект на увозот. Она што исто така ме радува е дека 2022 година досега, значи првите три квартали од годината, веќе регистрираме вкупно ниво на извоз од 2,8 милијарди евра. Само ќе потсетам дека минатата година, цела година, имавме извоз од 3 милијарди евра, тоа значи дека до крајот на годината бројката 3 милијарди евра секако ќе ја надминеме и повторно ќе имаме рекордна година од аспект на економската активност. Паралелно во зоните расне и бројот на вработени, изнесе Деспотовски на пресконференцијата. Почетокот на годината, кога бројот на вработени беше некаде околу 14.100, во месец септември го завршивме со 15.600 вработени, значи растот на бројот на работните места од почетокот на годината е 12%. Очекувам, а тоа можам да го базирам и на контактите кои што редовно ги остваруваме со нашите компании корисници, дека овој тренд ќе продолжи понатаму, бидејќи и обемот на активности се зголемува понатаму. Според Деспотовски, проекциите се дека овој тренд во индустриските зони ќе продолжи и дека производството полека ќе се нормализира.